Чешмите на Трим патеката и локалитетот Свети Илија се бактериолошки неисправни. Тоа го покажале испитувањата на јавната здравствена установа Центар за јавно здравје од Струмица, по направените анализи на примероците земени пред десетина дена. Со оглед дека водата е бактериолошки неисправна, лекарите од Центарот за јавно здравје до сите рекреативци, но и граѓаните од градот апелираат да не ја пијат водата од овие чешми, бидејќи можни се појави на вирусно-бактериолошки инфекции. Четирите чешми во локалитетот Свети Илија, сите се бактериолошки неисправни моментално, со тоа што сигурно ќе направиме уште една контрола на тој локалитет, на тие чешми. Значи, јас би препорачувам сега во ова време да внимаваат сите рекреативци со користење на таа вода. Тоа се, значи, чешмата што е Света Недела, така наречена, потоа чешмата лево, мислам дека сега ја викат чешма Рони, и чешмата, новата чешмичка што е направена до новиот конак. Значи, сите тие три чешми и доле што се наоѓа на патеката Владната војчка, исто и таа е бактериолошки, сега се покажа дека е бактериолошки неисправна. Додека Гога чешма кај мотелот, значи, Македонска куќа, таа е бактериолошки исправна и чешмата што е водата од чешмата на фудбалското игралиште во паркот, значи, во градскиот парк, и таа е бактериолошки исправна. Од Центарот за јавно здравје велат дека водата од градската водоводна мрежа е бактериолошки исправна. Испитувањата се правеле секоја недела од четири мерни места, а анализи се прават од повеќе населени места кои се приклучени на водоводната мрежа.